Од денес започна уредувањето на игралиштето во населбата Балканска кај Штип. Во наредните денови ќе се работи на повеќенаменско спортско игралиште во населба Балканска за фудбал и кошарка. Ќе се исто така поставува заштитна ограда и целосно осветлување на овој спортски терен, кој што е барање на жителите да биде со специјализирана тартан подлога. По завршувањето на овој проект, градоначалникот Јорданов најави и други проекти кои се предвидени за во населбата. По завршувањето на оваа повеќенаменско спортско игралиште за фудбал и за кошарка, исто така ќе се насочиме на асфалтирање на неколку улици во самата населба Балканска, кои што се исто така барање на жителите, и со ова ќе ги практично удоволиме сите нотирани проблеми кои што тие нам ни ги посочија. Ќе се осветлува некој дел од самата населба, ќе се проширува влезниот пат во населбата и неколку пристапни улици во рамки на самата населба.